евентуално мојот заменик да каже околу штабот, и след тоа се питање ваши и одговори кога год треба, тука сме на располагање. Но би се осврнал на крај и на медии кои се објавили што во Болгарија, што од Босилеград, менторинг е истија колко видиме из Босилеград, кои се објавили без да питат и штабо, и мене, и доктора. Некои тотални неистини и дават паника на народа. Хочу да посетим да медиите постојат, да може да повржат власта, односно сегашне време штабо, или ковид, с граѓаните. И они може да имат свој осуд, али никакви заклучок. Затоа што заклучок во всек случај треба да дадат компетентни лица. Не може да дава норма. Ник и никогаш. Тоа е моја размислење. И мислим, во овие години, кога сам ја одеја председник, тоа се не е поштувало многу од вас, но не значи да не треба да се поштуете и напред. Информациите кои ги пласира за одредени медии, се заборавља дужност и обавеза на штаба и што може он кровно да донесе и какви мерки. Штаба не може да аси, штаба не може да тепа, да коля, штаба може само на основу предлози на стручни лица и на основу ситуација на терено да донесе одредени мерки, заедно со држава. Да не забораваме дека е важно да останеме кинено во Србија и дека више не може да се донесат мерки такви како што се заносили во Марто и во Април. Да, нека така ли? Така. И да за свака мерка која донесеме може да се прецизно и дебело разложи, ја дали неколку дена ќе уведуваме варатна ситуација, веќе ми потражија два приватника кои река, кој си ти да не кратиш радно време? Ка не е варатна стање. И сами тврдите да тие човеци може да судат, а може и да добијат. Не може да добијат за тоа зашто има закон заштита на лица од заразни болести, каде е прописано тецидно, може да е прописано усвоја. Добро, како угодно. Хочу да ви кажа. Варено знање државата како прописа, имаше ме обовеза од самата држава и ние да поступаме по мерките кои ги донема и плюс ние беме слободни у времето на работа на угостителските објекти и времето на работа на трговиците. Така. Задатокот на штабот би го поделил на два дела. Првиот дел кој се поново инсинуира и пише дека не са били четири особи у првиот турнус на нападо на ковид епидемијата. Ја и дајде тврдим оноа што знам и за тоа стоим, за све што сум рекал, у било кој мене. Информација дали е некој болен од ковид може исклучиво да дадат стручни лица. А тоа значи и Завод за јавно здравје Враќа. Евентуално ми ще тали го. Али такви случаи нема. Завод за јавно здравје журира резултатите кои стизат из референтни лаборатории на основа работени PCR тестове или рекуперациите во јавно до здравствените установи. Така, значи ние не можеме да знаеме никако сами. Не, никако не можеме да знаеме сами. Друго, самата тријата се работи у Дон Драд. И затоа компетентно лице доктор Горан ќе објасни све како иде и какви е путо на нашите човеци, обосидат на нашите граѓани, кога се пријават. Наше е да кажем, да тега се били четири осто, прво беа две, па три, па една. Тоа са две наши се граѓани, длъги години кои се живеали у Дон Блаце. Една наша госпожа која е длъги години би го стараше да му ниш покојна и по правилата е съхранена у Бранковци. И една наша се гражда, кога беше 17-18 дън обрани. Само една. И за това стоим. Ја това са и данните, кои ги е Завод за јавно здравје казал. И това са едни данни, кои ги има на крај крај осврнете си, питете народа до средите, ще видите дека е това истина. А не некои медии у България до средите да пишат и само звани автори да подписат дека е било другачие. Не е. И това го знаеме сите.
Защо ви кина на варен деца? Вероятно са се стекнали условия. Намали се броя, а и ние това няма потреба да разправим на някакъв щат. Това държавата го води варено стане и държавата го укида. Но, искал ви да видите, запишат и да дадат договор. Постои ли друга община му го сидат? Постои ли община, град, както год? Коя на всеки един свой граждан дава по две маски, по една гидат още две, собствена производня и визири? Постои ли град? Не. Сви и ляво и 300, около 1300 визира са дадени на приватен сектор и свака фамилия от къща е добила три визири. Конкретно от Дева Вини Мирос е трябва да види един на него жен, Сашка е посебно един, Сашо е посебно два, родителите е посебно трябва да има три. Това ми дайте една община сила, коя е дала. Една. Улицата са се пръскали и за време на прехода на Варената стане. До дъндънъски. Задружение била и Елка без закон, явно го взече за време, че ще бъде директор, е тук, ала и по броя на стане не може да улезе. Улади са пръскани. И от Елка услуга, и от Скотското дружство. Мога сте ги видите и чера онлайн, нон-стоп улезите на знамените сгради. Цистерната е паркирана нон-стоп, да всеки един граждан си вземе средства. Половина дете община къде е паркирана, къде е паркирана да може да вземе кой колко очи. Тука, без препоръка на надлежни институции са пълномощията на щаба до тук. Усекодневна консултация с директора на Дом здраве, и лица, кой ни го препоръчи, на 99% изключва с него. Почули сме си по 10, по 12, по 15 пъти. Сави я вас питам, видите по-ново. Уколко у къщи, еве при Мирослава, има некои температури и си седи. Или му пала пручи и си седи, си съм инициативно лече. Що може да видиш щаб окрив общината и кмета, односно команданта на щаб. Кажете ми. Това искам да знам. А путо, това значи да трябва да има лична отговорност за всеки един наш граждан. Па и моя, както ще дей къде сте ме видели, без обекти сте ме видели, а без маска, тежка. Да даде пример, и мене ми сме, и мене ми живе. Али мога живеят така, че живееме, кочкава. Лична отговорност на всеки един от нас. Сарадня, понавлям се, друг здраве е била фантастична. Човечите са се жертвували до максимум. Знам да горам, дежура по цела нощ, преди да достане, доколко е потребно и дън да си е така. Извинявам се, ще изключим чул. Погасим да ни само мърда, да очекаме позиви от гледа, да всеки нови проекти, които са паралелно работа, живота мора да тече. Препоручено е било от наш директор да набавим контейнер. Защо? Първоначално беше избоена хитната помощ да работим с американците, да се там работят COVID. Могучи COVID и пандемия, която може да биде огромна и така остана в болницата други отдела. Да не ви се мешавате, да ви имало що по-голем простор за остави болестници. Да не значи да сека температура, да сека умала плуча, да сека било коя друга болест, малаксалас и е COVID. Това е сад, един общи страх. И аз съм жив човек и мен. Мислим да е това по-турно норма. Човекът предлага да се вземе контейнер. Трябва да се казва само щаба от собствени средства да купи, така е дозволен ставен щаб. Ставен контейнер. Работи си. Има повечание на респираторни симптоми с упана на плуча или нещо слично, кое стручно лице, че ви го обясни, я и пък. Више пъти сме се консултували. Ма дома ли сме по половин сад на телефон? Доктор Горан, моят заменик Стеван, сите се по телефон договаряме, да не се сбираме, да изразиваме по-ново могущност за някаква пандемия, обусират и дойдеме до заключък да ние трябва да у всеки случай, като се появия тия два, три, които онлайн не бяха,
без българските, ние на некој начин уведеме варена ситуација и оправдаме ја уводењето, понеже имаме само два званишни. Како превентивна мера. Како превентивна мера. Доди у таа среда вечер, Данијел при мене дома, пошто се консултираме путем отворена група на штабо, поново да се не збираме да ни зазиваме некои могучности, и он ми доноси да подпише да ние уводиме варена ситуација због COVID, ја река тоа да подпише нечо. Зашто? Можеш да наведеш превентивно због појавливање инфекција респираторних органа кад му време ние. Он човекот седе дома и покуша да му убеди саат време да ја подпише дека е од COVID. Ја не тоа да подпише. Да би убеди 3-4 дена, може се сите 4 на курир, онај човек се сочива да не знам како му беше име Високио, истото го пише. Појавили се се упале плуче кад им време ние. Значи, ние не сме влезени, оно би се рекло COVID. Да не е паралелна инфекција на респираторните органи. Ја тоа не сум случен, ја тоа не могу да го кажам. Но ние приметиме да има у тај момент 8, 10, 12 човека, не ги нихме минали, 15, право ноќно чуем, али не викам COVID. И така каме викнат од Димитров, така го и преносим. Като тие човеци има кои се врнали вече. Доктор Горан ми се јавля и вика дека кмете, имаме уплив поново на запалите на такви човеци кои се жалят на таа работа, работиме максимално све, може ли штабот да направи шатар? Моментално Данијел пише до генерала Симовича, ја се јавлям телефонски, владо шатар полади, само ми молите пошали захтев да имам оправдање. Шатар се монтира, починјат човеци да пишат, наши непријатели, вика писа, нема појма, шатар се монтира, готово, има мртви. Превентива, може ли да разберете што значи превентива? И още едно изречение, давам думата на доктор Горана, па ќе настанеме после. Да објасниме некои работи, конечно. Па ќе дојдеме до водата да видиме пиеме затрована вода од България, кој да дојде паметен да пише порно тие информации и срамота, кога се таа вода не пива до друго още. Работата е превише озбилна од цел свет, која таа болест скоро да ништо и не знае. Све се своди на превентива. Носење на маски, на визири, и што ми понови, Горан, 50 години ми ја понови. Кмете, молите се прекомените, повикни народот, мислим да се спекоте чу, па и се Сашко кај беше преведен на работа на каме викна, викнете народот да чим осети било какъв симптом. Дојде до здраве. Там ќе секако биде пречекан кога му е домашен човек и тука ќе се изврши тријажа. Дали е за COVID, дали е за дали да иде, ќе му се земе брз тест, ќе се направи PCR, село и ќе се прати. Е, това прашање прави проблем. Но цела Србија при нас. От како му се земи се прати, ние това немаме ништо. Ние това не знаеме. Све додека некои не јави. Али тие човеци на кои потврди дино тестите се обовезно одвезени за врање, дали за Сурдовица, за врање и дали договорен ќе ви каже ако треба и за ништо. Али това се веќе си има си интернет. Посети правила по кои се това све работи. Посебен осуд след излагањето на доктор Горана би искал да даде човек од породицата Миланов у име на НИДН си е 9 ден, а многија човека за 50 че е онарушен да објасни без намота и у име на ЕШО, односно пословница Гусиреда. Това е Анани, како човек кој е дошел там. Значи, очи една објективност. Све што сум издумал за това што има. Бројката која сме ние, односно ја казувам, е таа и дън да нъсие без начисти. Че ви се прочати од Билјана, која е шефица на завода извранје, поруката преди Бог, половица, 45 минути. То. Така, че ви кажи Борат идентично. До и вчера, пази, до и вчера, са били тия два кои са потврдени, вие сите знаете, малте не на ние ми проведени, Горане. И два кои са ни казани за из България дека се ходи, а не и потврдени при нас. Из България правени тест. Ти ги ние не може да правим изнесвата система или не може да правим. Меѓутоа, и вчера и данаски, односно с нощи, доктор Горан ќе каже
о чему се ради. И още еднъж една огромна похвала на Дон даде на чело с него. Уз разговор с нас, без предизвикателство на паника. И нас паниката на що ни води? С потвърда да едно гребание на грилото, да една температурица от дън-два не е COVID. Односно не може да значи COVID. Ще е могъл друго щапо да направи. Да забрани сви спортски работи. Не сега, уназад. Тук е шмента и он чека. Не сме и мали. А тражи народ. Можеме да имаме Open Fun, можеше да имаме турнири, чекат дечица у сви категории. Собор е. Ни един собор не има. Ни един, пазете, ни един. Имаме държавни правила, кои са изпущени на ниво на сите общини в Сърбия, а и на нас го консидират. Имате начало и мене, кои тия правила не може ги понавлят. Общи са правила, знае се, кой колко къде може да се сбере, кои какви правила трябва да почне. И от след това, кое сме донели, за овай момент, да направим пресечка, видите дека народът се све више и више почне правилата, освен като замине по някакви кафани, се не почне. А мерките, кои доноси държавата, и мерките, кои доноси щабата, изключиво у проверката са у надлежност на полиция. И никой друг жив. И инспекторите, надлежни за тази. Давам думата на доктор Боран, директор на здравната. Само да казваме на щаба, само еш некото друго. Може, айде, защото няма щаба. Медиите прво се беа появили нека информация, кога ме една важна ситуация да ти се наслака заключат устав 24. Я ще ги изчетем, значи устав 24 в явни паркови ме игравища, као и током вежбане на отворено простор, дозволено кутня до 5 лица, отговорено, че ме е лична защита. Значи това е место, кои са наменени за тази работа. Паркови игравища, телеграна на отворено, играли дечи опашко, беше изпред център култури, значи устав 24, значи къде е забрани до 5 лица се може кутя. А остав 4-ка забранио се организуване свечености, кај е организуване спортских и други забавних манифестација. Значи, било каква манифестација, кај има некој организатор, не може да се организира и спробода. Така да не са вовсе супропности став 24, како што беше написано некој поедини медии. Друго, у медии се појави како председник, како командан штаба си е сам формирал обшинствио штаб, како си е сам донел препорука, како си е сам донел одлука о пронашење вака ситуација. Скупština обштине формира, односно доноси одлука образовање обштинског штаба. Значи, скупština не председник. Командан штаба е по функција председник обштине. Значи, он мора да е председник обштине, командан штаба. Препорука доноси штаб, обштински штаб, а обштински штаб чинат 11 члана. Значи, 6 минимум је потребно да се изгласа една препорука. А самостално, како имопосни орган, председник обштине, односно ако функција председник доноси одлука о проглашење ванредна ситуација. И тука е све чисто јасно и видим у поедини медии да се објективно не износат некои работи. Не се консултира, не се взима изјава од штабо, а се пише и коментира за штабо, што мислим да е усупротно с етиката на новинарство, али свак си има право новина. Кој нема? На тия медии ти коментираш. Да има още повече не ствари, мислим да... Я бар не знам. Кои са тия медии, кои са да ме? Не, има ли тия медии, значи ако... Кои пишат... Кои са медии, ако можеш да сложи информация на Гласпред? Има информация от Гласпред, има информация от Фокус, има и от некои други медии. Значи да ти са не имено... Обаче ме после нека, да не имаш. Значи да ти са медии, я кое съм прочел това от друштвени мрежи и от интернет. Значи, кога се нека информација пише, ваше треба да се и двете страни се слушат. Свак новинар има своје право да напише нека информација. Тоа е заклучокот на новините. Така да, чисто да поясниме, кој што сам видел од тие медии да се пише. Ако има некој питање новинар, ние наравно говориме тренутно. Лебо, значи, јас што сам со страшно тренутно, ја да тренутно кај обавјаме функција тука обштината, што сам прошетел износим информација, да се чуе на ние кои ќе дадат тие информации од тие медии. Ошо? Друго. Значи, јоше на 5 и 7
на иницијатива на доктор Горана како член на општинскиот штаб сме се ние збрали да видиме и размотрили целокупна епидемиолошка ситуација. Поред тоа све што изнесевме, ние сме донели заклучок да јавните предузеќа, конкретно граѓанско земјишни путеве и услуга направат дезотунели. Значи не верувам во Србија негде да има, но до овај момент за 10 дена се направени 3. Првиот е поставен испред Дом здравја, вториот е поставен испред јавното предузеќе, третиот е поставен испред општина, не испред општина, но поред општина, да сви граѓани кои посетуваат установни момент и не да го платиме колку може, по 4000. Околу 4000 дина, него е присличено да све заврши тоа што работи 4000 дина, а Страшко рече да е мање од 200 евра. Да се купат лимовете, цевките, дугмето, напајање и така далее. Значи, потрудили сме се максимално. Да сви граѓани кои заминуват поред општина, имат работа на некоја институција у близина, може да извршат дезинфекција. Значи, не е секојмено за најдобро лоза община, да сви граѓани. И поред тоа што се врши редовна дезинфекција, ние сме само за време на варата станете на 22 заклучка. Не во интерес наш, не во интерес на народа да се заштитиме од оваа пандемија која врати цел свет. Па. Да не забораваме да доктор Гора и стручниот тим кој е поставен од нас, а е нормално да земеме директор од Дома здравја, заменикот и главниот техничар. Тоа е нормално. Не са политички лица. И он рече че одговара само на стручни вопроси, он се с политика не бави. Нити е член, ни на наша не сум чуни за некоја друга партија. Значи стручно лице, што ми е мило да го имам у тим. И на крај ќе разговараме, кога се у 3 сато или кога веќе у Србија дават извештај, што се споминја, ковид болни, укупно тестирани и умрели. Све друго, ја не знам за извештај. Извоте да тој говорите. Поздрав на медиите. Знам се на оперетење, али тук ева конференција е сазвана у цит да се некои работи малко да разјаснат, малко некои можни инсинуации, нејасноќи разчистат. Тука сам ја као стручно лице испред Дом здравја да дадем некој повише обешњење. Јас сам имено видим да на тај крест, на седе сам фатирувам штаб сам имено тај стручни тим и најглавно што се вика негде си по дефолт, значи по функција, јер ја нисам нити сам искал, нити очу да презимам таква одговорност, али најглавно функцијата не сама именно е да биде руководелец, заменик е доктор Денчев, кој е заменик директора и главни техничар кој прима све, значи он знае се заштитна опрема, руководи магазин и све останало, каде се тие лица кои се дужни и да знаат, а и да одговарат оваа ситуација на све што треба. Е, са, прво не скончува се останало што следи каде нашето е COVID или корона. COVID-19 е голама непознаница не само каде нас, него цел свет, тоа е пандемија. Искал би нешто да разјасним што е симнено, што сам јас имал, што си имам денноќно од водечи медицински сајтове, тоа е по првенствено New England Journal of Medicine и некои медицински сајтове, значи не думам за нити за некои други, нити за значи, водечи светски медицински стручни и референтни установи кои са дошли до епатогенезата и механизам действа на самиот вирус. Самиот вирус е изгрупа на коронавируси, по тип е вирус, али он е нешто по-специфичен од сите други вируси. Упрво због тоа што има многу комплексен механизам на действа. Он делува како малеца, вирус делува првенствено на бета-1 ланец на хемоглобина. Хемоглобина е нешто што го има в еритроцит, тоа има ланци, алфа и бета, да ви не замарам. Самиот вирус дела на бета-1 ланец на хемоглобином и на тај начин што одваја гожето, затоа што е, значи, има хемоглобино, па еритроцито на него има врзан гоже и за тука се врзува кисионикот, он е како ликан трансфер и на тај начин се успостави тоа челиско дисање, а знаеме да е кисионикот неопходен да би функционисал, да би функционисал организам нормално и да без кисионик може без јадење пиење може да длго, а без кисионик мозък страда за некои 5 минути. Много значи кисионикот најбитен. Управо вирусот делува на тај челиски ниво, на хемоглобино, така што одваја овај гвоздето, тај таланс гвоздето од хемоглобино и он почне да делува, значи почине се тоа се вика лов на порфирин. Што е порфирин? Порфирин е една субстанца која е најпознати хем и он го има во еритроцито и он е црвена боја, затоа еритроцито е црвен, затоа е како така една црвена. Кога се веже тај вирус, кога се ослободи гвоздето, он се вирус образува и на тај начин образува
се за самиот хемоглобин и дали челиското дисање е немогучено. Значи, преузима се секако дали спречавање на кисиони од страна на челија. И тука настаја челиска или активна хипоксија, хипоксемија, а која дали иде у една резистентна или мултиорганска хипоксија и она доводи до една мултиорганска дисфункција. Значи, страдат сите органи. Не е тоа вирусно болење, не е тоа класична упала плуча, не е тоа нешто акутни респираторни синдром, кој се изазива дистрес, кој што изазива мерс, сарс или некои други вируси или птичи грип, или свински грип. Значи, ова е нешто сасвим друго. Е, сад, тај вишак хемоглобин што се дешава, он се ослобаѓа, има го вишак у крвта, и он прави, значи, прави това да почиње да се пијате понад, вожето повечава, и тај хемосидерин се повечава, односно трансферин, да не замарам дали, и због тоа почиње да расне и нивото на хемоглобин, евентуално на трансферин, он почиње да прави димеро, а он дали за оздрокове да у малинките крвни судове почиње да се крвта само одрушуе и на тај начин прави микроемболуси кои дали прават исто мултиорганска дисфункција, т.е. микроемболизација, како на ситни крвни судове, така и на големи крвни судове, да може да страдат. И управо се тие симптоми што се сјавиле. Може да откаже бубрези као последица, јетра може да откаже, плучни тромбоемболуси се сјавиле. Имаше наскоро пациент кој имаше акутен коронарен синдром, или тоа се вика на нас прост инфаркт, кој е последица, старост, кој е последица на корон. Значи, стварно дело на много органи. Тај војчето самото како слободен радикал, што се вика, он направи оксидативни стрес и он даја штече плучата. Прави алвеолити и он даја прави тие промени на плучата. Управо е све тоа, а у крвната слика прави, да, слободно војче прави моноцити и прави мисти управо лимфоцити. Затоа крвната слика е све типично, тоа е нешто ново што настане, имаме јаки упали, како очекуваме, тоги упали не очекуваме да имаме висока седиментација и ЦРП што е окей, али треба да имаме и високи лейкоцити, што значи да организам се брани. При сите овие случаи имаме јако ниски лейкоцити и високи моноцити, што е збурно и се останало и што јаш увек е расправа на некои експерси тимови. Како правилно, што, како да се лечи оваа болест и јаш увек нема правилна терапија, односно има само смерници кои се менјат, изменјат, додават, али главно е да, пошто се работи од вирус, класична антивирусна терапија нема, затоа се прибегава на терапија која е симптоматска, односно пратат се према пациентите. Пошто највишите глоби главно са повишена температура, болови, мишици, зглобови, малаксалост, обшта слабост, губитак на апетит, све тоа не са животно одржавајучите глоби. Најбитно е ако се тај вирусов веќе спушти, односно изразива што рекох преди малку, таа интестициска, односно пневмонија која се вика во самиот интестициум, не во алвеолите, него интестициумот, и затоа брже и радетно се вирусот множи и затоа може самата клиничка слика да се погорша за 2 до 3 саата, да не думаме дали. Значи пациент кој е много добро може до 2-3 саата да дојде во много тешко стање, а да не думаме за дънове 2-3 или 5. Заради тоа е светлан ЕСА. Смерниците, ние кои ги поштеме, увек ги пратиме, пратиме и кои са и на исток, од Кина до Европа, до Америка. Тие се уствари за углавно антибиотска терапија, јаки антибиотици, јер организамот, на мален организам, он уствари направи рецитокинско олујање тонка. Да тај вирус направи некој хаос в организамот, да имуниот систем на самиот организам реагуе прејако. И тоа затоа напада поготоа млади особи, кои имат јак имунни систем, са поготоа е вториот талас, но ние реагуват бурно, затоа и да тие температури кои се до 40 и јер од тај организм се бранја. Управо е вирусот направен така, дали е природа, не жестаја, че ја па не могу да улазим у ово, али природата нешто у кој сигурно не може да направи, нешто мора да има нешто измеѓу. Да он ослаби самиот организм, да он истроши своите имунски одговори, тоа се вика Б и Т, хелпер челиски имунни одговори, и да самиот заобилази имунни одговор и да на тај начин организмот се изцрпе, а да вирусот даде настави својата борба и управо за тоа имаме такви млади човеци кои имаат тешки упали плуча, кои се били спортисти, видиме примери кроз тенисери, кроз фудбалери, кроз кошаркаши, што значи да тие човеци се здрави, јаки спортисти, имаат правилни исхрана, немаат коморбидитети и управо тај некој механизм кој напада и стари, напада и болни, посебно са угрожени лица кои се стари, кои имат диабетес, мелитоспор, шечерна болест, крвни притисак, проблеми с кардиоваскуларни болести, упро што рекоме због тие микротромбози, што прават и за тоа штечење тромбове на крвните судове. Така да тоа е некоја комплексна болест, лечени и по сите критериуми кои са тука, значи јаки антибиотици даваме,
беше питање на кортико препарати, тоа ние што знаеме дексазон, урбазон или метилпредниколон. Прво беше смерница на, на Светска здравствена организација. Не давате на кортико препарати, јер на вирусо се само реплицира, тоа е кортико препаратот прави да се он умножава и да е контраиндикација дава. Ние така поступашеме, даваше панадол, парацетамон и алергини. Меѓутим, у задње време, пошто јак имун одговор дава организамо, ми мораме со кортико препарати имуносупресија да правиме, и на тај начин улезнаат и кортико препарати до смерници. Свака смерница се прати, свака измена се прати и ние како што добиваме, пратиме, не викам, пратиме и од Србија, пратиме од Българија, ја пратим редовно изпитат и информации, викам, од компонентните, ведрачи часописи, како што е Нюрин, така да стално сме с това. Кисеоник обично даваме, е, са, тука е исто питање, зашто кога некој дума респиратор, не респиратор, кисеоник ли све жив? Управо това што искам да разјасним на човеци кои не е јасно. Кога дојде да се врже за хемоглобина, он направи хемоглобина, веже се вирусот. Тука е спречена дифузија на гасове, нема дифузија на гасове. Вие како ставите на кисеоник, он побочи све това. Али, како ставите на респиратор? Респиратор е нешто механичка вентилација, машина која задава по протокол, обрисгава толку и толку литра и диша уместо пациента. Меѓутим, пошто нема размена дифузија на тие гасове, тоа не е обструкција, некоја класична лупала. Тука се гасовете не разменјуват, доводи до инсуфација, т.е. удување на голема количина на воздух, плучата се надува и затоа е управо смерници, некои се за, некои се против. Дали може повеќе да помогне или да угрози. Каса витално угрожен и каса стварно угрозен, пациентите стварно се качуват на респиратор, али без прека потреба, секи иде конзервативно, максимално кисионична дефисионик под притисак, што се ние викаме НИВ, неинвазивна вентилација. Затова сме тука уклучили и антикоагулантна терапија. Тука се дава праксипарин, андоли, как год имаме потешни пациенти, ние тука уклучиме. Саја по протокол на сите болнични пациенти да се дава. Ажурират се подаците свакодневно, ја могу да кажем, значи истото е, и тврдим одговорно, да истото е лечење и у Србија, и у Българија, и у Европа, каде е и се останало. Високи терцијални установи, како што са, рецимо, клинични центри, поголемите градове, они има сложена и по-савремена терапија, у смислу специфични антибиотици, кои са ремдесивирин, кој е скуп лек, кој се дава исклучено на терцијални ниво, дава се на пациенти кои се во тешко стање и евентуално тоа се некои моноклонални антитела што е нешто најново, савремено, али го има, значи си има го на Балкана, има го и на Запад. Значи ништа не е смерницата подручно него бил се на цел свет. Јер да не е така, не би имало толку голема смртност во западните земји развинете како што е била, како што е Италија, како што е Шпанија, што се дешава рецимо с Америка. Това е некоја типа патогенеза, значи кад думаме за това, просто ние се думаме за ние вирус, али тоа не е просто еден вирус. Тоа е нешто направено, дали е природно, дали е штачи, а тоа е просто еден убиец, да го така се може кажа, много комплексен, много сложен. И за това е едно единствено нешто што ја мислим по мене да ќе биде, да кад стигне таа вакцина, може да ќе биде единствено нешто да може да има некоја ефективност и да делотворност. Јер сите кои се прележали, они имат тие створени IgG антитела, меѓутим према сите студии, први се антинезите тоа, значи они викат да тие антитела трябва да 3 до 5 месеца, никој после това не дава. Има го Б, значи они после изгубат рака, али као остане тај Б челиски имунни одговор кој го има, али питање се останало. Новите тестирања кои се работени на Оксфорд и Русија, која прави тренутно, тоа се две водечи кои установи кои работат с вакцината, е да се направили вакцина и постигнали са титар на антитела кој е 2,5 пути по-голем него после прележан повод, што значи да е успешността голема, таа вакцина веќе ќе биде доста ефтина, и ако се по тие информации, значи некако 2,5 долара, што е стварно успех и тоа е стварно поздрав. Дали е това за начин да ќе ни да ни чипуе некој, дали ќе пишат све останало или све останало, ја това не знам, али време ќе покаже. Значи едино исправно стварно што е само вакцина да би се спорели природа на тај имунитет, односно антитела по вакцина, кај се вакцинишат малите деца, управо због това. Тоа би искал као увод да биде познати на медиите и на вас тука присутни као едно уводно медицинско стручно тумачење. И много е по-подробно, још може да разговараме, али нема потреба. Друго што искаше да кажем, управо това... Кута на един болезник и гадува? Кута на един болезник, управо това. Пошто беше COVID болница, мора да има, кај имаме ние, по критериумите на Република Србија, одношто Министарство здравја, направени са ковид болници и ковид амбуланти. Свак дом здравје, при свак дом здравје у Србија, колко има 164, треба да има и ковид амбуланти.
Пошто у првиот талас ние имаше малку регистрирани случаи, малку болели од такви COVID позитивни или респираторни инфекции, 200 контейнера донирани од Европска Унија се распоредија во Република Србија. Има ги свуда, меѓутим, ние сме проценени како маленко место, да нас у тај тренуток нема потреба за такова нешто, и за тоа, ка веќе видо да ќе да биде и тај втор пик на првиот талас, договориме се да до предлог до штаба да ми дадат они согласност да ја могу собствени пари да набавим един такъв контейнер. Верите ли да един такъв контейнер не е малко ефтин, тоа е 500 000 за нас маленки кои имаме собствени пари, тоа е ново, али за народот е бенефит и за нас како работници кои там работиме, така да е тоа све останало прибавено. Друго, купили сме един концентратор на кисионик. Видиме да е свуда недостатък на кисионик кромчен. Не може капацитетите да просто самите самите тие кои прават кисони, тој кои производат као месе до некој техногаз, не може да постигнат капацитетите са преголеми. Јер един пациент кој на 8 или 10 литра на кисони, он за една ноќ и един ден он потроши много боци на кисони. Просто тоа е тука една звукро, збок тоа настане таа несвршица. И збок тоа ние купиме един концентратор на кисони, т.е. един апарат кој сам прави кисони, убав квалитетен и доста не служи. Значи за тука имаме, а за транспорт си набавяме сек петак или сек еднашка седмично си имаме, па нам идеме по набавка лиш за кисионик за боци. Така да имаме. У договор со кризниот штаб сме купили антибиотици кои се широко спектрални, типа тоа е ломбрацет или азаран. Купили сме сите други витамини, кортикопрепарати, купили сме и заштитни тија, сада по препорка се седава да се изгрупа на флуорохинолон, тоа го ние не знаем кога тој бил. Така е, сидерал, ципроцинал, ние успоставиме после и од локална самоуправа тие че ни бидат пари врнени, пошто ние со собствени пари да го купиме. И по сите препоруки ние се започинали прв до се никога не сме давали тие ципрофлоксацини, цитерали, али веќе починиме веденове на пациенти кои се врчат од внутрашността, да им даваме уз било кој, значи тука никому ништо не е наплатено, не ќе да биде наплатено и не може да нема, значи увек се трудиме да има, едино ако не стане нестрашица од добавлача, тоа да веќе друга. Што се тиче заштитна опрема, сека неделя имаме прием, да не се смеши у ниш, имам са список кој што е така да нас, за нас таа заштитна опрема, увек сме да устои понова. Морам да се захвалим, да похвалим што днешка скафандрите што ви добиваме во Република България, стварно се квалитетни убави, ја ги користим увек за транспорт и стварно се многу удар и тоа е добро. Ако има могучности, апелувам још некој да ни се донира, тоа не би било лошо, јер стварно не поде. Друго, Шаферов објаснија зашто сме го поставили, управо да не би се десила на ситуација пошега. Докторката из добра намер излезнала да прегледа пациентиња која е било лошо, е сад тука не е нарушена приватност, у стани, кај има акутно погашање на здравствено стани. Апсолутно доктор може да прегледа било кој на било кој јавно место, јер он му казува спашавам живот. А тоа е да потребен упрво тако, кој некој подигнал тамо да се слуша некој. И тоа е таа докторка е упрво со најмала, кој знае колку, цел ден е бил у скафандр и она е добила отказ или она е дисциплински постопак и гонит против нешто. Што у такви работи мислим да се не треба да употреба, ја не знам, не верам да е некој тоа медицински тал, може да е некој пациент или некој приватно лице, али тоа апсолутно оваа ситуација не могу да подржим, јер стварно медицинските радници се максимално трудат да помогнат секому и тоа било више из нужда, него она да тоа нешто работи. Управо због таа време, тај шатор да имаме да човеци кои едни се врчат пациенти, ние имаме COVID амбуланта. COVID амбуланта било каде у голем град каде се работи, не дава се терапија. Врши се преглед и тријажа. Дал ќе да буде врачен, да го врне тука каде нас, или ќе биде примен у болница, а не врша терапија. А ние мораме на тие човеци да даваме терапија. Ние тие човеци не могу примен по критериумите, зашто е тоа дом граја зелена зона и не могу да ви инфективни пациенти да ги примам там, но не мора да примат нија терапија. Управо тоа го на доме, као един заслан од слънце, од дъжд, од бирошто, да кака дојат некој човеци има тука каде да може да примат таа терапија. Не е било никаква друга намера, тражиме кризниот штаб, они се го набили преко војска или вод, веќе ме тоа не занима, важно да ни е дошел до нас. Друго, дописали сме до Министарство здрави за знамење усусвет, ние сме добили 7 кадра влади, кои да не са само ни, ние би не били могли още да функционишат ни нашата COVID амбуланта. Значи 6 сестри плюс 1 доктор и тука абсолютно... Изборили сме се максимално. Да, не могу да ово. Тријажа вршиме ние на основу клиничката слика, што се вика. Кај добиеме некој, какви симптоматологии има, ние секој го путеме. По наобликам, по дефолт, па добиени смерници. Прави се крвна слика, прави се седиментација, кому треба работи се цереактивни протеин, на деца обидно цереактивни протеин, АСТ, АЛТ, ЛДХ, тоа са смерници на одвајање за мара,
и правиме тест на антитела. Това е бърз тест на антитела, който има, добили сме 500 теста. Това правят се антитела IgM и IgG. IgM са антитела, кои са свежи антитела, кои се явят после акутна инфекция на конкретно на корона, на COVID или на коронавируса после 10 дъна, може 7, 10 до 15 дъна, а накъв това се явят и IgM антитела. Тия тестове има специфичност и по-узданост, никой тест не има абсолютно, некои викат от 70, некои до 90%. Да разясняме са една ясноча. Що значи PCR тест, а що значи тест, бързи тест, хроматографски на антитела? PCR тест е тест, който се работи, това е имунолайзер тестове, които са скупи тестове, които се работят по референтни установи и ние верификуват живия вирус, т.е. е вирус, който е РНК се реплицира, е вирус е, значи обидрите са ДНК, вирусите са двулъчени, РНК вирус е еднолъчени и неговата репликация, укрово тега и медузора, он се умножава и има мутайзера. Обично неколко дена, 5 до 7 дена он борави у нас в фармисъл, т.е. у носната шуплина и в устната шуплина и накрот това он се слази на ниско висените путеве или го пациента преболи и он го отнема. Що значи да ако го има PCR тесто показва тия първите 5-7 дена дека некои е позитивен. Междутим увек он има, трябва да има индикация за PCR се изключило. Още няма пълно тесто и не можем и ние, ако ни дойдат 15 човека, сите да ви правиме на PCR. Мора да има индикация, т.е. да е бил контакт, да е боравил с някоя земя, къде знае от един да има позитивно, т.е. свуда да има. От едва, да е бил близ контакт с някои особи, за кои знае да са вече потвърдени PCR позитивни. Друго, трето, да е бил, да има поредицата някой, който вече има PCR контакт, па он е индикация или четвърто общо стане. Млад човек, кой има обострана упала, кой има тежки симптоми, ниска сатурация и все останало, тази се прача на PCR тест. Все останалото се прати няколко дъна и работят се тия бързите тестове. Бързите тестове да се разбереме. Сите, кои дойдат по нивото отново, че да работят тия тестове. Али при 60-70% сме приметили да може да бидат и негативни. Защо? Затова защо еднакво дъна или два температура не може да се явят антитела, да се разбереме. Трябва да протекне най-малко две недели. Човеци, които са имат клиничка слика, с тежки упали, плуча. Тек са после две недели терапия къде нас, кои ги ретестираме, они починят да са позитивни на антитела. Значи антителата са късно нещо. Организъмът трябва да се избори с вируса, да почне да прави антитела, да го стигне тази титър, кой го ване, тесто и тек така да го има нещо. И кай вече има некои IgM антитела, да се разбереме това. Обовезно само IgM антитело, това е индикация по смерниците да ние прачаме да се работи PCR тест. У вечени случаи е показал дека тази PCR тест, ако човек има симптоми, примерно висока температура, лошо се усреща, ние го прачаме. Али смерница, ако не е имал никакви симптоми, не е имал температура, нищо се не усеща лошо и все останало, тия са обично лажно позитивни тестове, които викаме. Значи, студиите са показали да голем брой човеци, които не са имали никакви симптоми, имали са IgM, били са IgM позитивни, главно или повишен имат безпредности на масночи или някои други ствари, и тия един тест не е снимал такова. А ако има IgM теста, има вече симптоми, повишена температура, кашля, грозница или упал или нещо от тия симптоми, свак се прача на PCR, а PCR тесто потвърди дали имам позитива на корона или не. И друга, трета стварка, ако е някой позитивен, има IgM и IgG антитела, нема потреба да се работи PCR. Това е вече сигурна корона, която е вече прележена, която još захтева само изолация, осеки е препоръка 14 дъна и након това човек е по принцип не е никакъв че му останат IgG, дали 3 или 5 месеца, али он не е лише опасен по-корин. Али 14 дъна, всеки, кой има IgG антитела, трябва да остане до само изолация. Всеки, кого така съветваме, я имам съвета да не улога, али не имам и да не съм нити здравствени инспектор, нити епидемиолог, да мога некому да наредва нещо. Кой дава наредбата да трябва да го изолачи? Санитарни здравствен инспектор или санитарни инспектор. А това имаш него? Това има врани и има миш. И епидемиолог. Али уже се консултаме за епидемиолози и това са ние смерници. Да ви упро, що се дешава, упро я това не криеме нищо, нито информация, ни нищо. Дешават се, да, къде е вирус, увезно порници. Ако е некой имал температура, ако е некой имал било какви симптоми, свеста е тая да он може да си сам изолуе, барен да държи дистанция, да яде изисти прибор, да държи метър и по, да носи маска, да има посебен прибор, каси мие да се другите и това е нормално.
Jer ima primjer, ako ima jedine ili dva bolesti, ako ima tri i pasit za izolirani slučaj, recimo dodatno četiri bolesti, tu se ono povlače i sjave i zbog toga je taj broj. Trenutno postirani, sve ostalo nije smo izolirani, ja imam i brojeve te koji čera sa stignan. Zašto se kasne sa stija testove? Počna se nova laboratorija u Beogradu da se vatra na oko, nije vreme praćali na neki radnici koji su i naši, jer treba da se testirati prvo zdravstvene radnici. Prvo kako primjer, ja da testiram naše zdravstvene radnici. Prvo ja počna, pa svi te drugi. Zašto rekla bolnicata zarazna? To je točno zato što sa od 75, 6 ne imali antitela na IgG, znači imali smo kontakt sa korona. To je bilo neka korona, to je normalno. Jer smo imali kontakt i transport pacijenti koji smo rabotili i pacijenti koji smo ne dobili sakutni virusne infekcije i sve ostalo. Nije smo zdravstveni radnici, nije mora da odimo u kontakt i nije ne može da izbegnemo to. To je posljedica na sve ostalo i nije nikogo za to ne krivi. Drugite čovjeci, niko u ta prva faza kad se testiramo, niko ne imao IgM antitela, znači niko ne je bio akutno. To je testirano. Neko se testirani po koji se morali, djel od policijata, recimo za javni prevoz koji se šofer, to je državata nalaga kako obavezne grupi koji su izloženi stalno i koji su u kontakt s onim kođak kora, da treba da uработa antitela, tako da imamo celokupna baza na podaci. Ovo što se dešava zadnjite desetina dana, dešava se po cijela Srbija, a ne samo po Srbija, vidim da cijel svet neki koji ima taj progresivni porast upravo na ovo. Da li je to pik, da li je taj virus programiran, da li se nešto dešava, to ne može nikada objasniti, mislim, ni nego ni sve svi način. Ali ako pratite, taj porast go ima svuda. Drugo, nepoznanica veće misliše da je to običan virus, pa da će uništavati toplota, međutim vidim da ova toplota ne uništava virus, da je visoko kontagiozan, to je za zarazanje i on je opasan ako, ja mogu slobodno kažem, ne niti na površina toliko, niti nešto god, niti brze se s nekoga, niti blizina ako se duma. Jedino ako se boravi s neka osoba koja je stvarno IgM pozitivna, ako kija, kašlje, nam neka blizina od metra i polovina, to je već i da, i ako se boravi bliže od 15-20 minuta, ili smo nije izloženi na kasni autotransport, pozadi se staje pacijent u jednom kome se stava, nije apsolutno čupanje profesije, da tu nemamo apsolutno 100% zaštita na nešto. To se nekoj smjernici, to se nekoj raboti, brojkite će kažeme, znači mi imame, kada se testirate učenci, ima koji sad imat, brojeva recimo od 13 dan testirani, imali smo 10 ima antitela, neko ima IgM, neko IgG, ali uglavnom ima IgG i IgM. Znači oni su već bili u kontakt, porodični sa sve ostalo, već sa u ta faza kada se pomalko infektivni, savjetovana na izolacija, ako imate gobe da se javate uvijek u dom zdravlja, da primate terapija, ako dojde pogoršanje, svakog smo propratili. Vozim pacijenti u zadnje, ja sam 95% transportite sa pacijenti vazim. Imamo saradnja od kolegite i u Surdulica, i u Vranje, i u Niš apsolutno. Znači, tuka nema. Pregleda se svek pacijent, pogleda se maksimalno, a kapacitetite na bolnicite sa prepunjeni, oni nikad imaju nije poverenje, sve što možete vi da propratite, to je nešto što je i ovo strano upala kuće, što se standardno leči u bolnica, zbog nam nastanala situacija ni vrnat, nije propratili. Ako nema loša saturacija, to je znači nivodno zasićenje na pisanje koje ga merimo sa pulsni oksimetar, ili ako nema nekoj drugi propratni znaci, uglavnom dobro prodat 70 dana i uglavnom se to dobro završava. Zašto neki čovjek se upravo vikame da nastane brže i prometno, da nema vreme da odreaguje za to, zašto upravo sad na početku kaza. Za 2-3 sata se dođe da dođe znači čovjek koji možda vide u dobrom ste stanje i za 2-3 sata da taka progresija napravi, taka da se ta virusna pneumonija završi, da taka virusa napravi, da dođe do padna saturacija iznenada i da dođe do ovo. Prvi primjer sa pravilnik koji ga beše i Boris Johnson premijera na engleski je bilo što čovjek je bilo u 5 sata bil u Buckinghamska palata na rabotu, u 7 sata bil intenzivna njega, što znači da je neće englezite da napravo da ga neko proceni da je on u životu ugrožen ako pušti na rabotu. Što znači to dume istina i sve zavisi od organizama. Neko možda ima da reći me da je recimo postavio sve da ima mnogo blagi ili da bi je samo prenosilac i upravo je to riziko. Zato je što ima golem broj na asimptomatski prenosilac. Da nema nikakvi simptomi, a da u trenutak ima ti je IgM ili antitela da sa PCR pozitivni, da oni ne znate, da niko ne može da vane, a da vidite recimo neko kontaktno društvo i tu kada dojde do zarazena. Italijani da se rabotili analize, isto to sam pročitio, da sam možda mnogo opsežan, ali iskom da je nekoj raditi razjasnim, jer ovo je sastanak, pa ne može ovo jutro. Ako možeš samo da još je, ti sve to iz dva sata da kažeš, da smo najme, 2%. To je bitno, ako se slušite, se pusti da radi o to. Ali nema nužda da slušite o to. Izvinjava, sažu, ti se ne vidiš. Nije, ja to je zašto ne vidiš, pa ne tvoja.
Se je mešao i da li može uopće da se meša u vaš radovak u bolnicu? Pa, izmešao. Apsolutno ne dozvoljavam nikada da mi se meša, ja sam stručno lice, ja sam donosim odluke, za stvojite odluke sam donosim. Ako neko misli da treba da me menja, možete slobodno da stručno tim da zberate koliko krizne štab su menjati u Beogradu. Potpis, ali ja mislim da ne sam ja izabran na predsjednik na mesna zajednica da možete menjati četvorice od petina. Možda me meni isključivo stručno lice nadležno od organa koji se dovolj. A ja ništa nekam, ja sam po stručnost i po funkcija stanem na tavo i odgovaram za sve nešto znači da stanem. To je me, neću više dužiti. Znači nije se čuli isključivo da podobi me nešto? Apsolutno ja ne skrivam, nikada ja kazujem koliko sam pozitivni, ima pozitivne antitela, PCR testuje, koliko sam stignali kresnili sa zbog zastoju to van, nekoliko dana krsna, te pa je procedura da ne samo za nas, za cijela Srbija, nekoliko dana zadnji stignal, i jednocifrena cifra sigurno 100% ispod 10 za PCR pozitiv. Ne znam tačno, ali ima, možda ima tu zauzeno da li podatak. Znači ima očinji kaže, čini šta, mi ljada pratite da bi iskalo naredno pitanje, da pitame koje se postavio u medijite, da sme konkretno sad će spomenem i na to, naš saradnik i odbornik i šef na poslovnicata, čovjek kogo sme 20 godina nerazvojni, da сме ние знали и ја и болницата и за негова ближа родбина, а да не сме реагували, односно да сме криви. Тоа искам да појасним. Од вас, добре горе. Апсолутно што каза, лица кои се изявили у тешко обште стање и кои се се јавили каде нас, били са одма акутно збринени, одма превезени и одма на одговарачи установи и хоспитализирани, тоа е спримен. Но конкретно кои се били животно грозени, та са били у почеток един пациент кој сам ја бил родински врзан с него и една пациентиња која скоро беше преди некој време која одма пребацена у Миш. Тие са били најбително угрожени. И преди неколку дена исто един пациент, одвезваме го ешто една жена исто, од Брани, Брани путија за Миш и вчера има најдесно везе един пациент кој бил 20 сата од Брани збок погашање на обшто стање одма пребацено у Миш. Значи, одма се збрняват тие пациенти. Никој не е задржава, никој не е врчен, никој не е пролагиран, секому се прати, може се јави одма за сад, за два, за погашањето на стане така. А за конкретни случаи, ние имаме, водиме протокол. Сек кој се јавил обовезно биде уписан у протокол. Значи, не може да се напише у протокол, која е терапија, колку се јавил, колку се му сите партнера и лабораторија, и радиолошка диагностика и се останало. Значи, кој е јавен, никој не е нити врнен, а да е бил лошо. Сек е збринен и адекватно фазитатно лече. Толку од мене. Сега да бъдам много, што и да знам у медиите, значи по-ново понадам, това е нашата конференция. Ние ще ви не се вижте, имате не се мея, след това ще си ги питате. Толку ясно. И за допитане поставлям на член породица Милано. Сава е, там ще поднесеш при него. На член породица Милано, иначе заменико на шефа на позвоницата на Сашо Дебовна Луша Простик, Мик Милано, да каже, знал ли е некој от фамилията, знал ли е некој от общината, знал ли е болницата, знал ли още некој што се дешава за Сашот и с това фамилия, дали е това, което се пише, има везе с истината. Тук съм от име на породата на Сашот и Милано, по кой ни Сашот се съединява, кой е думнище и какво е. Изгубили сме един много голем човек, кој е помогнал на много човеци, само за него не може да си помогне, за него немаше помоч. Много е тоа трагично за свите, башта, брат, син и т.д. А и нема кој го не знае и не познава, небитно се тоа. Дешава се, што се дешава со Сашоте, да кажем, ја правата истина, што се дешава. Сашо прво, како прво питање дали е вопшти од ковид, небитно, тоа са други, нека кажат, сручни лица и така. Сашо имаше здравствени проблеми и мало пред тоа. И Сашо е пошел за Ќустендилом, не да се лечи од ковид, не од овоа, не од упала. Сашо е пошел да обезбедише хемориди, кои требаше да ги оперише још у март месец, због ситуацијата не може да отиде на клиника у Белград, сега поново беше уговорил, пак не може да отиде. И он, задње решение му беше да отиде со негов много голем пријател доле у Ќустендил, доктор Людмил,
беше договорено и Сашо иде у среда најтру да оперише хемориди. Кај стигнал доле, тега је се сазнали правата слика Сашова, дека он је мал упала на плуча итд. Итд. И дека тоа било, како је било, да не думам ја таква. Дешава се што дешава, Сашота го више нема, завршава како завршава. Далјата процедура што се после почна провлачат некои работи по некои медији днес, фактор подкрепени од новинари, од радио Босилеград, од не знам како се вика Глас, кој ли е веќе Петар Рангелов, кој не го познавам, Александар Димитров, не го познавам, кои се тие човеци, ќе ги упознаем, надам се, ние сме века 2-милионски град, па се не знаеме и не познаваме се, али че има време да се запознаеме. Завршава он што завршава, како завршава, нормално дека се треба организира нешто да се тоа тело врне дома. Сашо е врнен у петак по обед. И е требало да се, не да се организира, него треба да биде сахранен. Агенцијата која го е докарао до здола, тоа е агенција из Бугарија, он се прошли сите папири, да знае народу истината, ако оче некој да слуша. Пројдени се сите папири, амбасади, още што не е све уработено доле, по протокол, по пропис, по правило, по европейски правила, и е докаран од агенција која има право да работи тие работи со иностранство. Студиран сам, с амбасадор сме се чули и јадо пути, тражам дозвол од Србија да као такав човек улезе, сви дозволи и улезе. Да. Довезење у некое незгодно време по обед, кога не е могло да се организира ни сахрана, да се сахрани тај човек. И морал ја да остане да преночи и да биде сахранен утредента. За информација на свите, сахрана никој не е организирал. Ни домашните. Негови најблиски, роден ујќе негов не е бил на сахрана. Чичите не само били на сахрана. Били са и дошли са човеци, сахрана никој не е организирал. И кој искал да дојде да по наши православни и наши обичаи да испоштуе човекот, задњо да такова дошел је. Не са пуштани човеци горе да улазат каде е бил он. Прво да кажем дека од таа агенција како до караја прашаме треба ли нешто дезинфекција, треба ли ово, он је бил под некои прописи тамо, не знам како ја тоа иде у Лимен ковчег, запечатен, заварен, така да не е могло ништа тука друго да се дешава. И да некој вика могли да шири, сега чувам причат и пишат, ширили ја инфекција, ширили ја ово, ширили ја онова. Дома не е допуштено од един до два човека повише да улезнат, само се дошли оние кои се искале, значи кои се го испоштувале, кои ги не е било страа, како што поедини бегаше ја по долината и се криеше ја, и нека им ја на алал, на сите тие он помогнал много, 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 али само се захвалиле, небитно. Никој не организирал сахрана, дошол ја кој искал да дојде, кој е улезнал, морал ја да улезне тамо со рукавици и со маска и мало е средство за дезинфекција, дезинфиковано е на сек сат со средство за дезинфекција кои сме добиле од човека на мене познат, нече да го именемо дирекција, тоа ќе кажем од Страшкоте, пумпи. Сахраната, ко сахрана, никој не е организирал горе. Гледам, има, после ми казуват човеци кои се седеле горе по путо и са броиле колку човека се заминале, нека им е на час. Никој не е бил повикнен на такво и не може никој никого да напада, да криви, да пише дека е некој организирал нешто или не. Тоа е ишло спонтано. Што се тиче това, мислим дека е доволно, нема подраст, кој е паметан ќе разбере. Што се тиче фамилијата, почињат да се пишат некои неистини. У некоја, јас се много не разбирам у тие работи и не ме никога интересирало, источник днес БГ, журналистот од радио Босилеград Петер Ангелов каза: подари маски, дрангули, глупости, т.т.д. и т.д. Жена му и дештарја му срещу са в болница и дештарјата може би е бремена. Работи като стоматолог в Софија, каза Рангелов. Од каде да тај журналист информација? Кој му даде од семејството, од дом здравља, од било каде информација? Кој е бременен, кој е заразен, кој какъв е, кој што е? За ваша информација, мислим дека е PCR тесто на жена му, на Тања, мислим дека е прикмето, кој е работен у Тюстендил, у лабораторија у Софија е негативен, отрицателен. И од Тања е
На сите други членови на фамилијата, колку имам информација што мога да зберам и вчера, некои не беа штампани, некои таквоа, на веќина не се тестовете отрицателни. И зашто некој пише некакви глупости, само ги потрчат, не дадува му да му се слегне земјата, да се олади, пишат глупости. Ја би искал и тај, од другата статија од вчера, тај доктор такова да го запознаем, некога ако дојде тука или да отидем доле, Валентин Јанев, и да му кажам кој го, да го питам кој го информира. Тај човек вчера тука не е бил, оня ден не е бил тука. Новинарката од днес, у ствари Александар Димитров е тоа публикувал, не знам како го пишеше, тие го, ја се јави на един од радио Босилерат новинар Петар Ангелов и му каза каква е ситуацијата, тие збрајата го тоа померија брже-брже од сајта го Симнаја. Тие човеци од днес, од факторот, такова не са били. Значи, тука са човеци кои ги информират од тука доле. А зашто лжат човеците да тие човеци износат неистини по медиите? И на што тоа личи? Не е ли срамота, хора? Сите се знаеме и познаваме. А сите многу добро знаеме што сме прошли сите од јануар, февруар, па и март и таквоа, дека на многу наши членове на фамилите и мало е проблеми, и дека са лечени, и дома, и криено е, и ние не смеја дека њујорк да се ништо не знае, све се знае. Ја нема никога да именуем, ал нека се некој сам сети и подсети. Друго да ви кажем нешто. Дештерјата, на бремената дештерја, што го казујат унија, и она сама не знае да е бремена, е многу добре. Мајте му Тања, супругата на Сашо е също у такова състояние. Сек ден може да си дојдат дома. Тие двете са и двете медицински радници. Те ги сега помагат на други болни, ранят ги, лекове им дават, зашто тие човеци у тоа здравство вече са на крај. Ја бе у Врање и видо колко е сато. И свака час не само на ни, него и новија човеци овде у болницата. И да кажем и тие њојни колеги на таа Тања, на жена, таа Тања ми е мене сестра, и тоа да нека знаят, не е позитивна и не е заразна, и да се не боим никој и таму у дом здравја, некој кој подбегуват, и таму сам чул причи и приказки, а свака част на доктор Горана и на оние други доктори таму кои ја видо и такво, алали вера. И много не би повише ја, горе-доле, мислам дека истината е таја. Другата дештерија дома не е позитивна, ја се тестираш. Се тича за дистрибуција, и тоа беше споменено таму у такова, тестирани са половин на самоинициатива. Јас сам тестиран два пати на моја иницијатива, зашто бе у Бања, Врнасе, зарад мене, зарад моите дома се тестира. Искаше да се тестират моите од дома, отидова, немат никакви симптоми луѓи, на што да се тестират? Стари човеци немат симптоми, зашто да каде да идат? И сасвим оправдано. Тражи ја дом здравља да отидеме свите кога се издешаваат тие работи да се провери што како, никој брате нема никакви симптоми, на што да го тестираш и што да работиш? Значи, некои глупости, небулози се пишат и објавуваат што нема врска со... Абсолютно, со ништо. Ја ќе ви кажам и друга приказка. Знаете, цел врете знае, за сина ми, за Виктор. Има тестирацион, значи, кога такова беше тестирацион. Има, како се тоа вика, антитела, или што е, како е. Беше упутен од тука за Сурдулица да се преупути за Ниш. У Сурдулица, што са работира да не сум стручен, ЕКГ, не знам кои други работи и такова, врнале са го, за тебе нема место да врвиш ти надалје у други институции здравствени и такова. Седи дома детето, зарад него и зарад нас и ние због него, седи сам и че седи дома, проблем е никакав. Нема никакви симптоми, едва го може човек удржи да седи дома, ама мора да седи, че седи. Сватил ја тоа, возбрно зарад секого. И нема, не е страшно ништа луѓе, ако седите нешто, на време кажете, нека чуе таа јавност. И никој не треба се срамува, тоа не е, не знам се што срамно, а са кој како го схвата и не дадат паника. Јер паниката прави много повише глупости него што е све друго што се дешава. Не знам, повеќе не би ништо думал. Ако треба на питање, искал би да даме контакт на штабот Данијел Сарев. Се податок кои ние сме добили од Билјано преди, а веќе сад типо може би, сте това дин кратък посрет на доктор Горанов, може са сношни дошли резултати, има сутрени декарат, нека говорим. Значи,
Olegeljičati. Znači, nije poletovaš, imamo dom zdravlje direktno, što sme svako dnevno naveza predsjedniko i direktora sa iz minuta iz minut naveza. Nije, mimo sve to ovako kontaktirame i zdravo za javno zdravlje da vidime kako je stanje, da li kada nas nešto se ne dešava propust, da li nije nešto ne kasnime s informacijom, da li nije ne kasnime s preuzimanje na nekoj meri. Ja sam predi, ajde možda sad vreme dobio poruka od Zavod za javno zdravlje Vranje, u koja piše da sa zvanični podaci s kojom ni raspolaga, znači i čera imame jedin slučaj novo zarazen, onajdel dva... Moment, taj ti od onajdel si čera s moždijani, znači sve su onajdel, što reče direktor, znači tija se podaci kasna. Ja kad podraži predi, možda 5-6 dana mi rekao od 6 do 11. Тестове што са земани не са стигнали до 13-14, не е имало за ним никакъв резултат, позитивни негативни. До 21-ви стигнал, на 7-ви стигнал, 21-ви стигнал, кой земан на 7-ви, 14 дена закашнение. Сега застане малко, сега да бацаме, пошто това са много, много важни работи. Колко званични PCR тестите са земени и колко е званично дошло до смъжди тази един от сутра, един от пред това? Мисля да са... После застойни си дефективна резултати, а на това што се врече, това са главно вечина пациенти кои са там? Кои са там, хоспитализирани и кои вече са в болница и стигат. А къде нас какво за апликация да стигнат? Значи на 3-4 пациента кои са, от една 2-3 кои са реприлинни, в една струбица, Вранје, Ниш един, вече за 3 съм сигурен кои са там в болници и кои са вече стигнал в топ хоспитализацията. В болницата е стигнал потвърда и они са приедни, значи с изолация. А ако сме тук работили, ние сме претърли задните твърдите на два, един е позитив. Он е добро и изолация. И обично това да добият и полицията да добият, ни го обвестят, но се правят и скъсва нам. Сега да имате за някои нови информации, така да можем да излезем да се явим, аз извинявам за тези минути, което ще ни преди. И да ни издава от заедно здраве, да имаме информация, да имаме наша територия, нула ще има евиденция, издава от заедно здраве, да имаме. И вчера добиваме два, а днес добивам информация да са по-можни изчетем. Един и два изговори? Един и вчера, новозаразен има два от онлайден и един има от 16 и два има, кои са вземани от България. Кои са да не заминяме имена? Това имаме информация на днешните. Значи с дън дън се тия информации менят, ер и самите информации кака стигнато Завод за явно здравје са за цел чински округ има много тестове, додека се сите тие тестове работат, ние добиеме малко по-късно таа информација. А се подневно контактираме Завод за явно здравје. Та единиот случај, ако сте чули в болницата, не е битно и он е веќе добар, фамилија му беше доведена преди 20 дена, знај мислите да е фамилија ми гана сега. Та единиот, другото е из... България и едната кои са отишли, ама мисля, България са се сами приявили в болницата в паса пратени натамо. И един е полицай, отлично стане, само ще си не дошъл дома и тук застанеме. Управо това, що сме явявали. Сами се явят с тия човеки, кои са били в болница, един баба и деда, сега да не спаминям имената страна тая. И они са сбринени и са там. И путо, кога Завод за явно здравие яви до полицията, епидемиолога налага мера на изолација. Што е и направена мера на изолација на сви кои са резултатите казнили 8, 10, 12 дан. 12 дан. От 7 до 20 преначи 12 до 14 дана за кашнение на резултата. Но, Горначев истото каже, место за паника нема. И дали сами, отошли ги броиме, беше и техничар от момента, трето е член на екипата, овај момент, што Слудовица, што Вранје, што Ниш, колко ги броиме, 8-9, укупно човеци кои са с проблеми на респираторни органи, одвезени, каде може се јави да ќе видат, како што е јавено шношти за тај баби и деда и сега отсут. А може би не, но тоа е вече све сбринено. И ние насправам това гледаме какво става. Аз са прочет информация какво да знам, търговище 15. Пример, но това е медия, не знаеме дали е това така. Но, медиите са чули моите питания. Има ли град къде са преземени такива мерки? И може на общината, осип, да на гражданите каже да носат маски, визири, това ще е поделило, а никъде не е делено, да нещо предусне другото.
Sve vam je na ruke. Potpuno smeš i jela praša. Nego mene predložio pozor na medijite, najnapred tiskam u moje lično ime da osudite prijapisanici, ostro da osudite prijapisanici koji sa neistiti, koji potrišat pokojnici, koji potrišat članovite na limite semestva. I treti put kazujem ostro, najostro osudujem neistiti. Od moje lično ime, od imena na opštinata, upутувам апел кон сите граждани на Босилја да спазват републиканските мери, да спазват правилата кои одредили штаб, општинскиот штаб, како што го рече кметот Захариев, барем пратим у окружение општински регион ситуацијата, ни една општина гарант, тоа општина Босилја што работи какви мерки е преземала, и маски на сека фамилија, и визири, и дезинфекционни средства, и комплет све што е поделила, спазвајте мерките, спазвајте дистанца, носете маски, посебен апел упутувам кај младите хора кои видим дека чат пат се збират така, спазвајте дистанцата, носете маски, смешно е, но мите си руце, хигиена, един голем апел, значи кај всички граждани, а особено кај младите хора на Босилјат. Благодарам. Кеса имате ви изобно? Това е тук и кипора, но не знам, че е... Глава може би има, не знае какво е глава. Разбирам. Това е каза, че ще беше нужда толкова важната информация около самия вирус. Това може и да го прочетеме допълнително, това не загуби повече 30 минути. Това е едно, но той народа чуе. Сале, те бъде да бъде си на много. Това не е най-важно. По-важно да разберем, има ли, нема ли, ако има какво да правим, какво се пази. Това е идеята, ние за това сме питали. А какво го ние рекоме? Пазени нема. Само маски и визири. Сега, ако ми позволиш, наистина, часа да го питаш да споменат, ако президент двете страна на общината заслужава похвала. Но същевременно има и нещо, което трябва да се поднесе критично. Залата, където в този момент, я не видим това е последния път очистен, на машина има... Самоя да се фиква. Молим ти се, това не мога да бъде някой друг кап и покажеш, е, излезе уходен, като ще видиш пепелнико, се пика в своята предишната среща на скупката. Има поне 50 пика в своя. Значи, трябва да видим отговорно време на пандемия, трябва да по един час да се чисти, а тук я не го виждам, това ти искам кайми. Плюс, заказа на пресконференция, така пепелнико е тежко да си знам. Савай да е очистено и да не ви стове. Ти ако искаш верувам, ако искаш не можеш. Може да си ми върна. Поглед ни това, ако очистено е като това се чисти. Ти пикът си му бъдите да ги донесеш, извини. Да донесем пикът. Да, да. Па какво пишеш глупости, разбирате по медиите, може да си там. А добре, Маско, нема течение. Я това го правя като забележка и го приведе като забележка. Беше питанието пред вас. Ние с темата го рекоме пред базни мерки, кога да се браниме от заразата, какво сме рекли? Да се носат маските и визирите и по две пръв симптом да се явно да отзваде. Порочо, вие кажете, що се преземе. И за да питате, ти го преземе. Що трябва да се предзима от градините в Босилјат. Дебе, доктор Горан ми рекаше. Да, случайно. Нища, трябва да се, това е го пробвам, що го думам. Аз сега добивам информация, да не биде нещо да се закрил, това са някои резултати, които са ни стигнали от антителни тестирания. Значи днес имаме сега 4 години, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. От 8 двоица имат и ИГГ, и ИГМ антитела. Вече прима терапия и все останало, що значи тека къде ни вече болестта е потвърдена. Има една и за това или они само за тела 14 дена пратение, лечение, все симптоматско нещо и това е това. Един има негативни опени двете антитела и имаме 1, 2, 3, 4, 4, един имаме с ИГГ антитела, това е наш работник, който ще тежка работа, по-ново има антителата, значи държат се ти антитела, това е вече отдавна прилежено, това не е. И имаме и още 1, 2, 3, 4, кои че ги лапа ПСР тестираме. Между това имаме днес е две деца, починяме и децата да тестираме. Две деца, това са майки черка, кои са стигнали от тама, били са неги обрънечка баня, не знам къде вече. Една че е изгубила чуло мириса, що е индикация. И детенци има температура, че го тестираме. Имаме още едно детенци, кои има тук с индикация, с давано синдром, не е видно, що кое имат симптоми, али е негативен антител, че го тестираме.
Имаме една трудница, мога да кажем за прв пут, али тоа е веќе порлично, каде целата порлица, величина, 90% са случаи се со ова, значи не са се спазвали мерки. Та е тука неодговорността на нас, тука не е одговорността нити на кризниот штаб, нити одговорността на здравните, на нас како здравствен, не е одговорността абсолютно. Ако се ние дома не предпазваме, го знаеме, значи ако имаме стари хора, ако имаме пациенти, хора с хронични болести, ако има трудница, ако има било што, треба да се и некој има температура, има симптоми, треба само да се здравлива. Тоа е видно. Зашто е Шведска добро поступила? Затоа зашто е на висок културен и било какъв ниво. Тоа е најбитно. Треба да се држи дистанца, треба да сме само одговорни, управо и ја кога првиот пут возија пациенти, беше две домашни пациенти, али јас се сам јави на епидемиолог, сам се јави на инфектолог и сам се ставил изолација 28 дена. И никога не сам искал да дадо. Не е видно кој што пише или не пише, може да пише цвет. Видно е да савест чиста и да не се предизвикува некоја далја епидемија или друштво. Ако го немаме тоа и човек сега дое некој сутрата се с некој каже, ми ти кажеш, а не, не го гледа, ја не кажа, ја кажа, а прегледај се, не е видно што. Ако крием, ние тука не можеме абсолютно ништо да преземе, што не смеем никого, нити могу да му наложим со сила да го прегледам. Ако се он добро го гледам, ја му пришим правата, нити како што могу да ви кажем, ми ја преземенјата, али казвам конкретно, имаме деца, имаме трудница, имаме породично каде се одам. Значи, тоа е така и затоа, ако има некој од било кој, тај треба да се јави, а да ви да каже менјајте до кај рад, вие се дистанцирајте малку, до кај пројди тоа е тоа. Каза човек о пример, има детето, пратено, погледено е, се гледено е, речено дома, изолацијата кај рад. Тешка изолацијата, јас знам дека изолацијата е тешка. Али због себе, због околина, збиро што треба само одговорност, тоа е много битно. Тоа е тоа. Маски. Да, може да ми е одговор? На дневно ниво не могу да ви кажам колко. Я ви казах колко са тестирани сутра 8. Сигурно са се тука тестирани, може да еш един двойца да се сериви, али тоа са некои кои вече прима терапия и се останава. Намалио броя. Веја по 20-тина, сега са вече смањени на 10-тина. Намалио? Да. Денес ја има затоа зашто ја имам инсталирани камерата на телефон и пратам. Значи ја од утро в 7 сати, кај стане едно колко до утро, колко чекат, колко са повед, колко са ова. Така да се од понеделник беше, миналата седмица исто беше така, некој до 15 дина, 20 вече сега са до 10 дина. Управо кога примет име респираторниот, да ги заравнава на ситуација? Да, така видим дека е свуда, заравнява се што се вика тај пик, таја врхија до спинал, се заравнява и очекува се полека плак. Колко бързи дете са направени, колко PCR? 8, да не си се врачат 5 PCR теста, тоа ќе направим максимално. Ни една маленка установа не може тоа прати, ние имаме добра сарадија за тоа што не се гледава. Дом здраве, ни един не може да прави PCR. Него, пошто сме ние далеко, ние каква са особа, ја едно дете треба да прати му врање на PCR. Разбрани човеците, да даваме тестове, јер и у Министарството домаме, па не са сагласни, после реква добро. Јер ја такъв човек треба да обезбедни вожба, а он не може да иде. Ја го треба возим, ја не могу 5 човека да возим му врање на тест. Значи, ние се договориме, ние ви дадаме тестове, ние узоркуваме тестовете, след обед, од до 16 или до 19, колко 20 сата, колко има по обед, а не 24 сата, морате узори да стоите в лабораторията и рано и утре, кој иде на диализа, кој обиша пациенти, кој ме ги предат пред 7 сата и до 7 сата тръгват да. Дали за бебе, дали за нишоклама, са са за бебе. И колко чекаме? Сега се денормализа ситуацията 2-3 дена. А пред нас, а до сега? До сега, я ви реко, 2 недели че това. 2 недели се чекаме. Да ми... Един въпрос, кой ние не яви се пациент, кой вече проведал COVID. Твърди, че не има PCR до времето, но не разполага и... Не е PCR да не е. Да се разбереме. И да се разбереме към време. Не. Да се разбереме. Това е много да знам ситуацията. Ние само взимаме PCR, пошто не може никој да работи, ние дом здраве не може да работиме. Ние работиме на акутни случаи кои треба да се работа што е хитно. А ради потвърда да би они сме знали само изолација, пише убава на таа особа што се видо. Јако ми се надлежно на епидемиолог завод взява на здраве да се там одради тест. Така да не е тоа, да треба да разве... Ако ја направим на тај човек кој вече само си чека потвърда, а да не работим на ова дете и да потрошим тај един тест непотребно, ја мислим дека тоа треба да се тука треба да сме разумни. Значи, кои имат акутни тегови, кои са се јавили сега, на тие се прави. А некој кој чека да се јави да се извинјам стварно, а кој треба да работи само изолација, да изгледа еш един негативен тест, тај си треба одјот и ние имаме могучности. Ние имаме
до 10 теста максимално, а ние не знаем какво ще сега. Това може да за 10 на да дадат 5 или 10. Ние нямаме 50 или 100 теста, ние през теста имаме 5. Какво са да правят 10 дневно? Не, 10, не са 10 теста. С 10-20 теста на рецима дадат за 10-20 дена, какво ни прошим? Ние не можем PCR тестове да добиваме 50. Ни един дом здраве в Сърбия не тестира на PCR, разбирате ли? PCR тестовете се изключва надлежност на завод за явно здраве. Него сбог дългодаденост, сбог все останало къде сме и сбог начина на който се трябва да дадат тия пациенти до ателиги. Не може пущиме само да се возят така, да бъдете да се не инфектири, сбог това ние по-лепо да изберем тук тия тестове до работа. Е това. А за потвърда, но не вече само за потвърда на изолация, я се извинявам, ние да ни е вече, но ние е достанал, няма много чувство, така че се покачат много тестовете, а рецимо може и утре дори да се яви за някой човек, който трябва хитно да се направи, а ние да няма. И моля да имаме два или три тестове завихи. И ако такъв стидат завихите и на ни така не били препрачат, ами увек сме мало. За хитно за няколко е века зон, значи да не се че пратиме пет. Това че имате тия информация колко са позитивни. Къде да бъде? Така е. Допълнително питане към това. Дали се пращате пет, тия три дена, да се чекат да тия хора ще... Изолация? Изключило на ни на съвест и на все останало, ни кажеме не моите и все останало. Нема индикация он да нема. Аз съм било човек, кой не мога да имена, кой не е разделил, аз съм било да има, али аз не мога му нищо. Нити смен да му кажа, нити мога да му кажа. Яр я ще да видим утре, като нарушавам някои права, които не е прописани с правилника, кой ние трябва да следим. А не го се заветвай да го? 14 дни от нас е показан изолация, никой да ни е. Изузе, ако не е му прописана терапия, да дойде веднага да приеме терапията. Я отмах ще ви кажа, какво се погоди случай, макар и първи пръстец, отмах изтръж кой, било кой, отмах се у изолация работи кой или некой. И да не е потвърдено. И ви гадате дека е така. Ело най-кой е Крил и Таил, какво ще има вие два случая са баби деда от селата, или некой кой не е знал, ето. Значи, отговорност, само отговорност на сите нас. Приметиме ли нещо? Отмах! При дом здраве. Там едно от превентивните мери, още в една варианта ситуация, предложиме да кой може да обучи от приградата рад от случая на свите и свите. И това е една от мерите, които сме предложили. Да, има това епидемия от здраве, да се закрадеш да моя още една да има епидемия. Това сте може би право, да, али надлежно, още после доктор Васил Попорни, тук е за Василера, пример Бранислав Стойнев, т.е. нашия потребно, кой си жили в Бране и он върши надзор и напред. Пред трябва за попрема критериумите на здравна защита, трябва на бледен брой становника да има бледен ор. Така да тренутно има специалиста пред готови епидемиолози за цяло чисто около само три. Я имам два въпроса, това са последните въпроси. От вашия опит, от вашето познаване на цялата програматика, от антителата, от тестовете, реално какво процент можете ли да гледате на немонитурирано сият хора, кои са имали контакти или по някакъв начин са имали болестта и са вече да оная за ми, каква бройка става хора, които това вече имат? Не мога да ви кажа, това са едната студия, е направена на тази подробване на мисли. Значи дупло следва профил и друго, кога са взимани в Словения, взимани с огромните държави, рецимо вземат какво е Сърбия също е работило? Вземат на ад-хок, значи на свободно узорковане на тия плодолици и се узоркват и видят кой е мал, кой не е мал. Ние го това направиме на дом здравето експеримент. И я викам, бея, нямаше ни един ИГМ, имаше 6 ИГГ антитела. Значи от 75 за последни 6. Това вие ръчумете и кой е това процент. Значи останало нищо повече да бъдете това. Не повече от 5%. Това си му може да нямате се... Ама не заразени, кои са си... Не, били са глупо от такъв. Са заразени. Да, такъв пропужено. Ама ни ти си че да ще биде долу... Ама защо, никой жив не е знал дека са ни ти пия. Не, това ме го знал. Кой толкова? Не, това ме го. Да се знае процедурно... Така, може си и ти прощу, може да съм и няма дебил. Може... Я мисля да максимум, ако дойде по-севай пико и по-що сме на маленко место и много смукват секс с некого, нема да биде повече от 7-8.
A što je ponovno malinko broj? Realna opasnost, i to me tu vopros, ako već imamo neka progresija, ne daj si Bože, da ne sam na ljubra, i započne da se povučava jedna brojka protestitama, kako može da napravi jedan tijan učer u svojom Lansko beše zatvoren za 2 nedelje. Ima li šansu da idemo po neki način da se izolira kako da se strepa? Ima li kada da ne jedino jedin, nije može da tražimo ako ne stavljate recimo da se prepuni tija bolnica. Imamo i pacijenti koji treba da prima ta terapija stvarno, da ne ide doma, da se ne vrče, jedino možemo da tražimo da najme neka zgrada. I dogovaramo pa zadnji dnes. Da tražimo od kredi, da dogovaramo da se kredi ostavno Beograd ili bilo što da ni da dati recimo kako što ja nikam dom učenika, nešto takva tipa zgrada kada imamo i opinijalna starata bolnica već idealna, međutim sada je migranti tamo i ne može da iskoristi. Kao bi mali tako, mi ljudsko što se tiče i kadar nije nema da nije će raboti. Ali vi se vrčate slače slike? Koji? I se slače i posljedno, znači nije bi tuka za država. Koji će vrčati država, znači? Nije imamo ovo, što se tiče dom zdravlja, od nas ide, pero personal nije će u podržime i nije minska vrtka. Mislim se i za tako, što počne tako. Точно така. Мислиме вече 10 дни и јаќе 10 дни. Мислиме. Лочиме какво да ми дозвала да даде дозвола да може ние да припремиме у Нјевишо. Тешко да правиме. Тешко беше за Сурдулица. Контейнерово, шатор и така да. Тешко беше за Сурдулица, никак много да покада да се ковид болници за 60 и нешто. Не дава, прави Бујановац има, али не дава тупро због близина на рај. Боже да се да дадам. Не знај Боже. 100 км. Али ако тај број пројде, ако тај број сега што пројде, секој ден има пациенти од Потиристина, кои ги рецимо прима терапија, ја се прв да тај не имаме нешто кој можете смести да се нагледат и така. И да се ипак иде едно... И во зубо рекле. Така е. Но преди малку го рекле да тоа биде заклучено дека се намалјат. Ја буду, да. Тренутно се намалјат и тренутно нема. Са се пропратува се останало контакти на контакти се. Тоа значи веќе сега кога гледаме, или е некој дешел за утрашност, или е некој бил отворен, са се контактите. Бяме много затворени, може таа мерка, и тука не знам, то може би беше. Много не затворени и однешка много се свет. Ама не е тоа нешто сме нормално. Не, и целия Балкан тука дума ми се останало. Отворија се малко граници, што е окей, али се малко отворија некој може би. Događа и се останало, не мога да се тај кој е то принял. Оти може на некој утакмица голема не се ни принял ништо, а може на некој кафич или некој кафана или некој... Било кој да се повече за или може некој заведение ќе се седели така не може да никој нема тие податци ниви ово. Е само, значи дискиме го, пратиме го, верувате ми јас сум се начисти во рамо 2.5, 3, не бе още спреман за сега, врчам се, значи повезам и поно, секој да заедеше 6-7 дена овој бил. И кој се склъка, а човек инсистира, ние проценим, викаме ти се склъка, може тука да пробрат нещо. Але он инсистира, ја очи да ако гледа тамо доктор го прави на Сурдулица, секо го повезиме. Ако потврдат и речат така таа терапија добро, ние никому не. Значи секој на добро. Има човеци кои се подписали, нема на карта се сила не ќе биде. И ја не могу се сила. Ако стварно дојде до таа ситуација, да му много стане тоа што се стане на човек, али они увек го препратат, гледаме го, даваме му терапија и се остана. Така да се тоа, се тоа се гледа, па се се некои работи. Тука сме и не ограничени некои. Јас само искам да се кажам на Аназија. Он каза, че ми правил ясно, че му доста тежа тия работа. Я никак не съм на река, че по телефон, я нисам некои интервюирам, че ще чуи само на едно един сайт и го сподели на нашия сайт какво информация, която спомня по силата. Та все пак ние сме на този сайт, т.е. поделя на нашия сайт. Осети напрежение и затова го мана. Не съм никак бил на страна да има напрежение. Чим на некого това да носи боли или му е тежко, помериме го, не е това толкова, али я нищо не съм писал, никога не съм интервюирал, не скажа да кажа. А това, че снощи има текст, Иван Николов, он си го е подписал, но се носи под много горе си тези текст, ние сме писали. Сега ще ме пет служителица, малко да може да публикува едната и другата гледа точка, ако он нещо си Иван направил още, си сложи отговорност, си готов, това е го питам. Ще го питам. Това, че от тази гледа точка иска да ви кажа, не е познание, не е да го притеснявам или да наносим болки допълнителни, не. Това ли за питане? Това. От отговора на вас се освобождаме, а нами от тебе да освобождаме. Имаме само едно питане пред да си появи. А, извинявам. Да, извинявам се цяло време, че да. Имам 3-4 днешки за една, но това на това да... Да, ако ще имаме, моля да организираме ви работа и да ги пратим. Знаме, да са, чисто пояснение и чисто преподите. Доктор Бора рече, ние с сила не може да го накараме, ако некој има симптоми, не може симптоми да симптоми на респираторна инфекција, а антитела негативно. Така, да, но нема доказана инфекција. И понеже нема доказана инфекција, значи не може да се накараме. А сепак е, ой, аз се не разбирам медицина, али бил сноше. Тај човек да му каже, тај човек да препоручено, тај човек да препоручено. Така, од вас е изолација. Од вас е супер, не може да му каже.
on, ako taj čovjek zemlja advokat, on može da mi apsolutno drugo mislim da je morate da imate. Da sam ja, da si ti, da nemaš nikakve ja nema antitela. I ako se nasjećaš loše, češ, ja mogu doma se pijem antibiotika, spriču si leži, doma ću se vidjeti. Apsolutno ja podržavam to, ne mogu da kažem. I onda je upitno. Nema pojma i gdje ima. Koji već ima i antitela? Ali to je neka papu. Neko je to zastoji prazninu, zakon, a ovom bih su moći, ovom će sretne neko će tebe. A ne, a to ako je golemo ako. Znači, za to ima metodi da se dokazati sa ostanama. Znači, mi rabotuje test, pa kada je sunja meni u rabotuje PCR test, kako kazujete, ja ne znam ništa. Ako ima bezmožnost i mogućnost da se apelo, da se poveća tija PCR test, da će rabotiti na tije... I rabotuje da to veće doma. Treba da rabotati ima i sada. Ali ja bih, mislim, glupo je da prvim dete koji ima simptomi... Nije u početak koji jaše me problem, ja se zaudela, da sećeš se, nula je. Pa moram da rigirame, da okreme, da rabotuje. Nije prvim te drvo u marku, ja sam išel samo tako kako ima šestita u gama, nije rešio bez nikakve zrata sada. Moram da rigirame za to što nosi da bim siguran. Ja sam da, i kontener upravo zbog toga. I kontener, samo preventive, ako ga se rabotuje da je dobro, da je mogu da poruži na drugite. Apsolutno, apsolutno, ja sam mnogo, mnogo, ja sedam na si, ja sam još nešto zahvalim, mnogo kvalitetni, mnogo kačestveni, mnogo dobri, nije mi stanulo sve, je perivisa, mi imamo nekoliko, dva, tri, si sa super. A PCR testove, sad problemo PCR testove, to je sve kroz bar kodom. Znači mora da zamina Republika Srbija po standardu, Republika Bulgarija se ima drugi, ima se i privatni laboratori i sve ostalo, ne sa istim. Kada je nas u Srbiji centralizowana javna nabavka, ne se dozvoljava na privatnika laboratoriji da rabota to, upravo da ne bi došlo do zloupotrebe na rezultatite. Jer kada je nas taka je procenja, možda ispravno. Jer neko može da je PCR pozitivan, ako može da reče što je toliko, toliko, pa da stane PCR negativ. Tva ga očeo. A ovo se referenti, kad mi je praćen, bilo ne. Flašica, ima je bar kod, ima i predsjedne se nigde ne piše. Sve rezultate ideš, praće se i vrće se po bar kod. I na osnovu tva bar koda očitava se piši imeti predsjedne. Nema, gore mi je bil, pa da nego će piši na njega. Znači, ta apsolutno tajna i kada je zagarantovan. Sve kroz prošifru, brate. Samo nije, to jeste donici u tom zgradnju, ima prava dolaze u aplikaciju. Taj glavni tehničar, on samo znaje lozenke te polaze. I niko je drug. Zato nema... U tekstu, bugarski tekst, dr. Valentin Janev, se kaže da nema zdravopazane fokusirane. To je najgolемото ни подаштавање и срамоташка кога некој да напише. И да ако е истина дека сестрата е болна, треба се затвори здравниот дом. Видите ли каква паника се ствара за таа информација? Поздравете кој се тражи кај лична одговорност од некој. Кој може да е паникосва на родово го посети? Поздравете го вие, што ме ако? Вие му дадете телефоните, он е ваш човек. Извинявате, наш не е. Из изложеното. Кочак радове в Србија може се посрамат на това какво доктор, директор на здравје и самите негови колеги, сите работат тук усилен. И предпадите мерки на обстината, што е работа. А вамо сме десени като църни бранди. Наредно ли е на здраве? Кога разбраве не. Знали ли сме домашния случай? Кога разбраве не. Па защо беше на скуптена те тука човеци? Те тука беше човеко с нас. Заминава вече вторник и вторник. 15, 16, 17 дъна, 18, биде. Значи, изгледаме човеко нищо не знам, какво што Янам и Рикар за друго е отишъл до. Значи, страшна работа. И за паника, утре, чекате да сите по здравната линия. Здравната линия ќе се јави. Јоште един заклучок. Значи, нема изолирани случаи, ако се е спазвало нешто, ако се не е спазвало, личина се не е спазвало, значи ушла е, улезнала е инфекцијата меѓу породиците. Кој не е спазвало? Улезнала е инфекцијата меѓу стари хора кои са од село, кои сме ги возили вече за двојци. Е, тие се два по преку 80 години. Што значи да тие човеци не си шли у кафана, ни у кафич, ни са да не си шли. Некој ше примирал. Или са дошли с деца, с некои ми са примирали, или некој от тук да отишел при ни. И тие човеци са реки. По на кој начин? Никој там никој не може да знае. Што значи да, улезнали вирус со свуда и на нас е сега, неколку и на Светска здравствена организација и на водечите да само морал наш и некој одговорност. Мазни, визири, избегавање. Тоа е тоа. Може да го кажете, вие може би си видите како го дека вирусот тука се раса една дека не има. Не, не, кој вика дека го нема? Кој вика дека го нема? Не сме тука. Чеке се, зашто? Ајде, ајде се добро, добро да го думаме. Вечин има два, па два из Българија наши дошли. По болезот открили още два. Значи јасно дека го има, али потврдени са тие кои са потврдени. И у моментот кога доктор Бонас с екипата кај улезе, па се одмат
три жина, има температура и симптоми, и у COVID, така ли, бараката. Под бараката, зашто? Слушай сега да. Ово го не го советуј. Тие савети ја знам не го. Не. Ја тоа не знам. Немате ни потреба да знаете. Ја тоа не знам и нема потреба да знам. Зима му се кој има тие симптоми. Праќа се за ранје доби до сега после 8-10-12 дена. Сега за 20 дена. И тек тега ја ако завод јави на нас. Једино што имам запажање што му... А ние што работиме превентивно управо збок запаљање на плуќа у водиме, па значи знаеме дека е така. И викаме, сличам, чатете моите информации, сличам на COVID, но не е потврден COVID. Кој вика дека нема? Кој вика дека нема? Нема нови случаи и човек вика да е упадање све. Не мојте така, човеци. Таа изјава на кмета од 7 мај, што ти бидеше. Не бе на фар предвиден дан, предвиден дан. Ма моли ти се изгледи во кој е? Центрам е прошло, а оние три од дан на бидете толку. Ама така са ти опреди, рекови ги, во власе, униши само една жена, а ви вика ти мало крил, срамота. Не, срамота. Но аз сам ще питам една ствар, чуем дека дечици има болни. Кој дозволи да се одржи европейскиот камп во Бусирен? Кој дозволи? Колку са пари земни од България? Защо се оставиме ние сите тие акции? Па питаме хици вана ми тихо. Он ја земал по 1000 евро, 10 000 евро. Да спроведе капсот с деца. Што ако се појави сега? Па питаме го преко медиите. Пита штабот, шефа на штабот. Защо сите ние акции спорт ги ги отказаме и ништо не снимали, а он бежа с деца на отворено. По 30 има снимки, на едно место. Добре, могу ја ни ти брали Ивана, ни ти вас. Имаш мудри... Ние немаме това. Да ги спрат, така да те може условие на подеме се прави това. И готово, туча. Не е обидене това. Така не е било. При нас на тази ситуация, но што може да допринесе? Ето сега и че може да... Само да разбереме. А ние сме го видимаме тоа, ми пали сме има. И ги ги нема. Ако се играме на лобна вешници и политиката ни биде изнад се останало, ние ще сме одинам проблем. Така е. Било кога заступам, исто е вас, исто е било кога друга, ние не друга страна. Јер човеци не познават това, сите се с това не познава ова вирусни нации, ние политика се не познава ни црнец, не познава ни белост, не познава ни ништо и тоа че така. Ние сме овие доступни, јас сам одговор, јас сам през малко реакција, не мога да, може да пропратим 95%, 5%, може да ми не е намерно нешто промотно исти това. Але ако некој знае, ако нешто кажу, кажа е, пробувам сам за тело, кај имате доби, кај имам си тоби, јавете се, жилете колко можеме и да се гледаме, вие че се уверен, увек че се одвезе. Ние очите не радаме да се раджаме из било кои други здравствени заведени. Я очите има и с други држави, да сме Европа, да сме отворени, да ојде да се вршаме и у България, и у Хрватска, и у Гренгарска, и у Швајцарска да видиме, кој не се отише никаде. Я не знам како функционише западен систем, я би искал да видите како функционише. Кај би имаме инициатива, дайте како што пава на култури доктора, не трябва да видите како ще гледате, какво работат нема немачка доктор. Стварно да видим. Работат, имат и нещо изкуство и това е добро, я не видим. Ако че ми с България се сарайда, я съм и за това, има теоричен, те може имат некои лекар да ни помогне, да не дадат нещо от ово, да им кажат какво е нинат изкуство. За било што, медицината е сега иска, човек е сауда иска и аз никога се неограничувам. И затоа викам, достъпан съм за тие. Поносим за думите, улезнал е вирусо, има го вирусо, али на нас е да държиме дистанция, отговорност и се понашаме отговор. И опасно. И само това, че пребродиме да се биде окей. Дали че има нови пикови и нови работи, нека најсе назиме, тоа не може да знаеме. Са за сега е битко да улезваме една, ние што викаме ревизија, односно една уеднаспирана инсулација. Да е така, точно. Добро, мое питање за тебе, Саша. Ако викаш за штабо, ме е да он си сега бега, и директор на дом здравја клубови како опадање, треба да се пазиме да носиме тоа што носиме. Што предлагаш ти? Имате ли вие нешто друго да предложите? Што го Србија, свет и го Сидат не е предложило према граѓани. Има ли? Да сте живи и здрави. Јас поново казувам, поново казувам, а директор на дом здравја. Значи јас извинувам што покрашењето ми работи, сами пратиме се кој тема. И Тимо и не сам, да ми беше и опадни хора, стручни хора. Колку пути пратиме, колку порни, колку вас е имамо апликација, да се подемно ќе вадиме пресек од 14 до 14 и сек ден вие можеме да добиете колку сме нови упута, колку тестирани, колку ваќе добиете информација. Што стигна позитивни, че стигнете и менјајте, извинјавате, можеме извинјавате, това е... Само пиде пресек, кој е приден за мащаба, јас се обикирам да ја поставям питање, стварно ми покажам си да му мамо, ме пите пример, искаше да питам, може ли бъдеще при посещава, што съм имал съратен кој журналист, официален, а не неофициален за други работи, сега ще кажем, за кое? Да я най-друг или колешката Сашки или друг колега, Суза, не е битно кой, явиме се напред да ни кажем,
Mi smo pojeli stanje to, a ne da nas pa cavuje. Preseko, preseko sektor nije pravilno, znači od 13 do 14, znači do 2, da bi se preseko izjevalo Srbije, se da bi preseko 15. Znači, to je bilo sektor, kada se znam, ja ne sam. Neće dobiti, nije, nije stalo aplikacija da smo obvezni sektor, će dobijate 5 puta sam pisani, ponovni toliko, ponovni toliko, na spisak i ja ti dam spisak. I to je to, znači zato ja ne stojim niti je ja neko taj koji broj koji bolje... A možete li po telefonu ili na sajt? Ovo je što vidite, mi slikame i će mi pratimo, znači na mail, na mail, na Viber, na bilo što. Od danas je večera imamo, sad sam danas imenovalo lice koje je zaduženo. Znači ovo je od danas, je sad novo. Strono povedio, da. Vidite li se, novo. Od ničega. A sad smo će kada? Novo. Od ničega nešto, taj čovjek koji će raboti se stvara se stite tija podaca. To je druga sad se ostala. Така ви вземам подаци. И аз така казвам, тестирани са толкова къс на тестовете и сега тази бройка, нека се яда 300, нека се яда 400 и се останало. Тай пресик се работи упрос бог това, тестирано проще това, али децимо ви са тестирани, а тие че дойдат за 5-6 дън. А днес се изпитват на ние, които са преди 3 дън. И това, тук е разликата, що се явля управо това, а народно, що му не е. Аз че 2-3, а ми се явля. Ето може да се явля, рецимо, сега ще почне да рецимо едно по-малко да има, али тази броя от 400 може да си реши още 2-3 дена, на званишно се. И че почне поне не тони да пада, затова защо е тестирано тази зима на се понеделен и вторник, разбирате ли? Тази тук е разлика. Затова ни едното не прати другото. Само вие да не сме мани и мани. Да, ние видите как в България кога дойдат ни ги убуйки на тесто, най-вече какво да работят. Они работят на друг систем, лаборатории, приватни, по-друго състояние. Къде една ситуация централизирано и не може ни да се да че я очи да работим, а не може да направим една едно сбърна да се работи приват. Па, я ти сте се чули, сигурно се работи на кутик. Мете, какво добързаме, какво ще, как вратиме? Какво тия човеки са? Може да се шетат по градов и превозват, а ние нямаме резултата. И човек е по-добро право. Не има друга. Да се беше за да учите. Не, я доктор, хора може да се стича мене, я вече не. Благодаря.